Фрапантно голем е процентот на отсуство од работа во МВР поради боледувања, но виновни се лекарите, изјави министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, откривајќи дека дури 10% од вработените постојано се на боледување. Значи, тој процент на боледување се движи отприлика негде околу десетина посто во континуитет. Замислете сега во приватна компанија една, каде што имаме негде околу, еве, да имаме околу стотина вработени, секој месец најмалку 10 од тие стотина вработени да биде на боледување. Секој еден месец. И се тоа вака ми беше како трн во око. На мое барање беше отворена истрага во рамки на внатрешна контрола во Министерството. На мое барање лично беше вклучен и Фондот за здравствено осигурување во рамки на проверките кои што треба да се извршат кај докторите, заради тоа што, знаете, вие имате право да побарате боледување, ама одговорноста за даденото боледување не е кај полицискиот службеник, туку е кај докторите кои што ги издале, доколку немало законски основ да биде издадено таквото боледување.